600 денари бараат за килограм откупен тутун, изјави за телевизија Стар претседателот на Националната мрежа на земјоделци, Диме Димитриевски. Сега за оваа година е фактички останато исто како од лани. Значи, еве, на пример, сега да доловам до гледачите, да може да ме разбера, првата цена е повторно исто, значи 300 денари, втората е 240, третата е 210, а тие трошоци реално не ги задоволува ниту производствените трошоци. Имавме ние ланска година издваено од релевантна институција за производствени трошоци, на пример, за тутуно, некаде беа од 240 до 280 денари. Ама годинава имаме некаде околу 50 насто зголемување на тие трошоците, а цената е сѐ уште иста. Е, сега се шпекулира помеѓу граѓаните дека ќе има некој нов анекс за покачување на цената, ама тоа се само шпекулации. А ние како Национална земјоделска мрежа одиме само на официјалните информации што се во оптек, а тоа е фактички самиот договор помеѓу тутунопроизводителите и откупните центри, а тие се цените што претходно ги споменав. Да, која за вас би била оптимална откупна цена во овие неповолни економски услови? Со оглед на оваа инфлација што се случува сега во Македонија и со производствените трошоци, оптимална цена некаде би била околу 10 евра по 1 килограм, просечна цена. Добро. Тоа е за прва класа. Тоа е за просечна цена. Дали овој предлог ќе најде на одобрување од ресорното министерство и откупните цени ќе се знае во првата половина од ноември, пред почетокот на овогодинешниот откуп на тутунот, чие производство е двојно намалено од лани, од 20 на само 12.000 тони ситнолисен тутун.